Студентите на Штипскиот факултет за образовни науки денеска можеа да слушнат и научат од универзитетскиот професор Драги Ѓорѓиев за како се создавале етничките заедници во времето на османлискиот период. Македонија под османлиско ропство била скоро 600 години. Карактеристично е што во периодот на 19-тиот век етничките заедници на Балканот си создале сопствени држави, но не и македонците. Меѓутоа, борбата за таа независност и самостојност, што денес ја имаме, нели, започна токму во 19-тиот век, во периодот на владеењето на османлиите на Балканот. Ѓорѓиев забележува дека влијанието на османлиите и ден денеска се чувствува кај балканските народи, пред се во делот на менталитетот. Започнувајќи од начинот на однесување на луѓето, менталитетот, да не ја спомнувам кујната, начинот на облекување, начинот на реагирање на одредени ситуации, социјалните игри, дружењето во смисла на пиењето кафе, на пиењето, нели, и по една раки, салата, сето тоа е останато од османлискиот период како едно духовно османлиско наследство. Универзитетскиот професор Ѓорѓиев истакна дека процесот за македонскиот идентитет е завршен, а прашањата кои се наметнуваат за него се од политички аспект, а не од научен.